not either. Нивната стампадозна дека нашата заедница има поотреба од стара хартија. Во статијата пишуваше дека нашата република дава девизи, што за мене нешто не беше во ред да се дава девиза и за тоа што го имаме. Брзо потоа во Носелбодајатрото на вратата се појавија плакати, преку кои Југословина апелираше до граѓаните, почешно до младите, да ги собираат секундарните суровини. Од плакатата дозна дека килограм хартија се плаќа по 200 стари динари. И тоа дека пунктови за откуп ќе има на сите пазари во градот. Ја се одлучи за пунктот до непосредна близина што се наоѓа во населбата аеродром. Во прво време почнав да собирам стара хартија во мали количини. Ова работа ме заинтересира многу, еве веќе собирам година дена. Собирам секојдневно, најмногу во овој терен, бидејќи е ова нова насоба. Овде се фрлаат големи количини хартија, амбалажа од наместај. Бидејќи тука се населуваат семејства во нови станови и внесуваат нов наместај, мебел. Мојата работа најмногу ги заинтересира жените. Чудо невидено ме гледа кога почнав со собирање. Ме гледа како секој ден влечам хартија,
Някой ми приоѓа и ме прашува, зашто работам ова работа? Дали воопшто немам никаква заработувачка? Јас им кажував дека имам екзистенција безбедена, но дека ми е досадно да седам без работа. Мене работата и движењето на воздух ми причинува посебно задоволство. Иако е доста напорна работата за моите години, Бога ми некако добро се држам. 12 до 14 часа дневно работа. Тоа секако не е лесно. Најтешко ми е кога ќе соберам доста хартија и тоа одење, враќање, одење и се така преку 12 на часа. Обично се замовува кога сум при крај, до стотина метра поблиску. Тога да ми е вада поблиску, ми е фрила хартијата во него. Кога ќе стигнам до пунктот за откуп, ми се чини како да влегувам во рајска врата. Тогаш се чувствувам многу пријатно, зашто мислам дека вршам една корисна работа што сите ја поценуваат, а исто така обштествено корисна. Еден марш и кога да ме сретне со подбив ми вели. Ајде, ајде, те чекаа црвандачките. Вистина, мене секој ден ме чекаат парите во пунктот. Некогаш две црвандачки, а некогаш и шест. Не морам за пари да ја чекам секој ден пензијата. Се викам Димитрова Лајстерка, родена во Хочани. Сум дипломирала во Белград 1938 година во училиште под наслов Стручна учителска, која беше единствено во бивша Југославија во Белград и Загреб. Траеше полни 5 години. Како дипломирана стручна учителка, веднаш ме назначија во гостивар. Тамо ме затечи окупацијата, тоа ми беа пријатни почетни години служба. Потоа бев со служба по слободувањето во Источна Македонија, Западна, село Ростуша, Лазарополе и дојдов во село Маджари, каде учествував како учителка последни години служба, полни 12, во училиштето на Умноволски Борче, осмолетка. Тамо ме затече и пензијата и веќе сум пензионер полни 10 години. Како учителка по разни места, со многу години служба, работејќи секој ден интензивно со училишни деца, и не помислував на своја иднина, мислам во однос на брак. Така се случи да останам цел живот сама,
i bez familija, bez deca i, kako što rekao Fredi Malko, i pokrov nad glava. Samo ti da te po početku mnogo teško mi paljaš. Taka mnogo pati, paljav ivo, nekoja apatija, osamenost, bezličen mi i bezinteresen beše životu. I često pati, pomislivav i tako da se izražam i na samoubistvo, no do toga za sreća ne dojde. I kako sama, život mi beše mnogo dosadan, den od monotonen, se opredeljiv za ova rabota, što je rabota veće godina dena, koja mi doprinesova koliko toliko da go pominam denoć i da dojdam do izvorna zarabotuvačka, a to je dinarot. Stavam na utro o 4 sata sa bajlem. Su to orbiče voraka, razni vrvki za vrzovanje, naspisanija, vesnici, knjigi koji ih najdam na rošnu kartoni. I tako trgnu vam volnova naselba, narečena aerodrom. Bidik je taja gusto naselena, nova. Ima potreba od mebel i svrluvata raznih arti. Naročno pakovan karton za mebel. Jas, normalno se navednu vam, gipakovom vrzuvam. Pomenuvat gledači, nekoj ženi me za moja betuvat i mi odzima dosta o toga slobodno vreme. Pravivki su niv razgovor na kratko i objasnuvajki im zašto i kako sam se rešila za ova prilično dosta naporna fizička rabota. Taka pominuvam nekoga ši po 12 do 14 sati, da ne vrnu vidiki punktot, ne toliko daleko, no odenje, vraćanje su tije paketi, to mi odzima mnogo vreme. Taka jedan den leten so golema vrućina na 38 celzijevi stepeni, skoro be na 50 na metri pred punktom, tako mi stane lošo, ako ne legne na treba, mislim ke padne u nesves. Niko ženci mi privođa i misli da su već mrtva. Ja samo sa rakakim rečem, ostavite me i ležem skoro 2 sata na treba i tako se osvežim po togi predadov materijalite koji bi bev sobrala. S golemo zadovoljstvo gdje gledam deca po ulici, parkovi, razni igrališta kako se šetat su svoji roditelji ili negovateljki. Pomislim kako bi bilo i jas da imam dete ili vnuče koje bi go vodila za raka i bi se prijatno su nego šetala i bi go zabavovala na razni načini koji sam u nemu kako dete interesni. Taka taja samotija mi natera od vremena vreme vo prvi godini kako penzionerka da pomislam i da odam v učilišće nekoj dvor i da gi gledam decata kako za vremena odmorite prijatno dečski se igrat i zabavovat. Samo ti je ta nevrvatno mi teška i sega. No isles od ova situacija nema. Ako čovjek ne se pomiri, su to a što go snašlo u životu. U toj slučaj denot bi bil u štepu monoton za nego. Eto, ta je samotija menatera i da je rabota i ova taka za ljude to ne izgled poniživačka rabota, no meni za sreća mi pričinuva zadovoljstvo. Narošno vutrinski te rani letni časovi
na čist vozduh, kako šetam, subiram, pakovam, odam se, vraćam, vlečkam se do poslednog mesta, a to je Pultot za otkop na surovini. Kako mlada bev odličen fiskulturnik. Nršno otrčanje, vežbanje na razvoj, kariki, dobivav skoro sve prvi nagradi. Za žal momentalno nemam nijedna od tije diplomi koja bi je pokazala i pred kamerata. Svršivanje na rabotu da odam doma. Najmnogo čitam. Tolstoj mnogo mi interesira, Atija, njegovih dela. Dostojevski. Najmako čitam do 3 sata na den. Potom zima Loraka Račina rabota. Bideki učilište to koje go završilo, Belgrad mi biše od takov karakter, kada naučim da pletam, vezam, krojam, šijam. Eto, taka mi je pominova rabotnja den. Нашата работна организација Југо Суровина одлучи како и на сите подобри собирачи на секундарни суровини да ви подари по еден заштитен мантил, кондури заштитни и еден троцигал за собирање на секундарни суровини по велет. Donosite društvenoj zajednici.
Ете така и јас заработувам, што се вели заработувачка од улица. Од тоа што се фрла, го собирам и затоа ми плаќа. Тоа го нема дури ни во земја Дембелија. Успевам да соберам само дело тоа што се фрла. Кога би успела да соберам сета хартија, би заработувала многу повеќе. Преку летото можам да заработувам дневно и по 200.000 динари, тоа не е малку. Колку млади луѓе седат без работа по сетовите за вработување. Јас и нив сакам да им докажам, ако им се работи, дури не најдат трајно решение за вработување, уште повеќе можат да заработат од мене. Во пунктот Е, секој ден мери и земе пари, но пред тоа треба да се запне и да се собер харти или други суровини.